Трета година по ред општина Карбинци ќе субвенционира набавка на клима уреди. Станува збор за проект на општината, мерката ќе започне на 1 мај и ќе трае 4 месеци до крајот на месец август годинава. Сите граѓани кои во тој временски период од годината ќе набават клима уреди, ќе бидат субвенционирани со 30% од вкупната сума на климата. Општината за оваа мерка издвои 700.000 денари од буџетот за граѓаните на Карбинци. Општина Карбинци и оваа година, тоа е трета година поред, ќе ја поддржи, односно распиши мерката за субвенционирање на набавка на клима, инвертер клима уреди за жителите на Карбинци. Она што е важно за граѓаните е дека овој повик ќе биде објавен од 1 мај, ќе трае 4 месеци, тоа е заклучно со крајот на месец август, и во овие 4 месеци секоја набавена клима уред од страна на граѓаните ќе можат да побараат од општината субвенционирање во висина од 30% од вредноста на самата инвертер клима, на самиот инвертер клима уред. Навистина успешна мерка во овие две години во минатото се покажа дека повеќе од 130 домаќинства во Карбинци добија директно средства од општината како субвенција за набавка на клима уред. Тоа значи дека веќе еден добар дел од граѓаните ги менуваат навиките, односно типот на загревање во зимскиот период. Критериумите се едноставни, затоа се повеќе граѓани се одлучуваат да го променат стариот начин на загревање на своите домаќинства, односно купуваат клима уреди. Критериумите се многу едноставни, а тоа е да се биде жител на општина Карбинци и да се биде резидентен жител, поточно да се живее во општина Карбинци и да се купи, секој граѓанин жител да си купи, кој што сака да добие субвенција, да си купи клима уред, потоа со фактура, фискална сметка како доказ дека клима уредот е набавен, ќе побара од општината да ќе пополни барање, едно апликативно барање кое што ќе биде разгледано и немаме други комплицирани процедури за сето ова. Дека мерката дава резултат сведочи минатогодишната заинтересираност, односно надминување на одвоениот буџет, оти поголем дел од граѓаните се одлучиле да купат клима уреди.